She has a narration style, a promo. Програмата работи во стил на нарација, промо стил и стил на разговор. Го ставаме текстот тука и треба само да кликнеме на Креирај. With AI voices delivering increasingly more human performances, content creators have Овој глас е синтетички, производ на технологијата и на човечкиот актер. We can take a smaller Можеме да земеме помали податоци и да тренираме, паузираме, интонација, акцентирање на гласот, сѐ додека не го добиеме автентичниот глас кој ни е потребен. Мет Хокинг е извршен директор на технолошката фирма WellSaid Labs од Сиетл, од Институтот за вештачка интелигенција Ален, истражувачка непрофитна организација. Тој работи на создавање компјутеризирани гласови за да звучат добро, почовечки. Клиентите ги користат овие гласови во рекламирање, маркетинг и курсеви за обука без да мора да ангажираат луѓе. Човек актер снима гласовни примероци. Од таа снимка фирмата користи вештачка интелигенција за да го научи софтверот суптилни работи. Колку долго паузира гласовникот, кога ќе здивне, кои зборови се нагласени. Клиентот избира меѓу гласовите и го внесува текстот што сака гласот да го каже. I'm Wade, and I've been told that my good-natured and honest voice is great for all types of e-learning and training content. WellSaid Labs е дел од технолошкиот тренд наречен генеративна вештачка интелигенција. Софтвер кој користи вештачка интелигенција и машинско учење за да создаде нова содржина, зборови, гласови или слики, врз основа на огромното количество податоци што технологијата ги научила. Апликациите за вештачка интелигенција понекогаш предизвикуваат етички грижи, но компанијата создаде упатства како клиентите да ги користат генерираните гласови. They can't use their voices for Тие не можат да го користат својот глас за ништо порнографско или нешто што е омраза и насилно или нелегално. Со пробивот на вештачката интелигенција, креативните професионалци прашуваат како ќе бидат засегнати. As long as there's Сѐ додека има човечки ресурси вклучени во процесот, се чувствувам поудобно да правам нешто што можеби е малку повеќе генерирано од компјутер. Друга грижа е дали работните места ќе бидат укинати. Можеби, велат наблюдувачите, но генеративната вештачка интелигенција, како WellSaid Labs, исто така може да го зголеми креативниот резултат и да ги подобри перформансите. I think more often than not, Мислам дека тоа ќе биде еден вид соработка меѓу луѓето и вештачката интелигенција за навистина да се насочи и забрза процесот на создавање. Можеби е премногу рано да се знаат последиците од вештачката интелигенција, но таа нема да исчезне во секој случај.